Заедно со министерот за локална самоуправа, господинот Христо Пенов, вчера добивме задолжение од влада да направиме работен состанок со градоначалничката Данела Арсовска по однос на прашањето за состојбата со универзална сала. Ние, како влада предводена од Социјалдемократскиот сојуз, уште пред две години ја препознавме потребата од реконструкција од зачувување на универзална сала како навистина голем национален споменик и токму тоа доделивме средства преку Министерството за култура кои што беа префрлени на градот Скопје за реконструкција на универзална сала. Бидејќи таму работите се во застој, денес сакаме да разговараме со градоначалничката за да изнајдеме некое решение за универзална сала која што е од важност не само за град Скопје, туку за цела држава, да се врати на својата функционалност и да може што поскоро да биде реконструирана. Ќе ги одземете ингеренциите? Јас би сакала после да прво да го оствариме состанокот, па понатаму да видиме како ќе се договориме, бидејќи сепак ова е нешто заедничко. Дали министерството е спремно да ја преземе универзално, доколку градоначалничката не може во наредниот период не оствари? Дали сте спремни да ја преземете и да го продолжите градежните активности? Се разбира дека како министерство сме спремни да преземеме секакви видови на активности. Повторно ќе кажам, за цел универзална сала да биде функционална, но сепак повторно би сакала еве да замолам после состанокот да не избрзуваме со донесување одлуки, тоа се состанок да имаме конечни ставови.